Малкуме нас убедени дека правдата пристигна следната власт да спроведе прочистување на политичарите, судиите и обвинителите, порача во неговото прво обраќање пред пратениците председателот Стево Пендаровски. Денеска оценките во јавноста се поделени. Добро вечер, ова е само вистина. Вечерова со Мухамед Закири, СДСМ, и Игор Јанушев, генерален секретар на ВМРО ДПМН. Добре дојдовте во само вистина. Господин Јанушев, пратениците на поканата. Извините, да искористам приликата, честитам Свети Никола на сите верници од православната исповест. Пратениците на ВМРО ДПМН денеска присуствува на обраќањето на председателот Пендаровски, меѓутоа она што можевме да го слушнеме како оценка од страна на ВМРО ДПМН дека председателот се уште не излегол од чевлите на СДСМ. Зошто сметате така? Зошто сметаме така? Председателот Пендаровски при она лидерска средба кога имавме, кога всушност и ги договоривме изборите, да не кажам презема одредени обврски пред целото она што произлезе и од договорот со Бугарија, и некои одредени останати работи кои што се однесува на ратификацијата на за влезот во НАТО, меѓутоа гледаме дека се уште никако не постапува по однос на тоа, и некако поособено со ова што на почетокот го поменавте, што го кажа во однос на владењето на правото, некако кога да се повторува само празните флоскули кои што ги слушаме од страна на власта, особено од Заев и нели останатите од СДСМ, бидејќи е 3 години се апсолутна власт во Република Македонија, имаат доволно шанси да покажат дека навистина го мислат тоа. Меѓутоа се што успеавме да видиме од целиот овој изминат период се единствено криминал, корупција на сите страни, скандали кои што ги надминуваат било кој што сме ги имале во минатото, рекет 1, рекет 2, вирус, кеш, значи буквално. Околу ова проверка на политичарите, вие цело време барате од СДСМ да се прифати таа иницијатива вашиот лидер, меѓутоа еве председателот Пендаровски на некој начин како да ја прифатил таа идеја, тоа го порачува денеска во Собранието. Видете, најдобро ќе биде и СДСМ да се произнесе дали прифаќаат двете идеи, едната во однос на буквално проверка на потекла на имот на сите оние кои што се занимаваат со политиката, и се разбира второто да се донесе забрана било кој политичар сегашен и ден минат кој што бил на некој начин помилуван или аболиран, да му се забрани да се занимава со политика. Меѓутоа, до ден денес имаме молку од нивна страна. Дали се обидуваат да пратат некоја порака преку Пендаровски, дали Пендаровски настапува само иницијативно, веројатно времето ќе покаже кој е во право. Добро. Закири, оценката на СДСМ беше дека за прв пат имавме говор на еден председател кој што може да се оцени како надпартиски председател, како председател на сите граѓани. Апсолутно. Кои делови од обраќањето на Пендаровски вас би оставија печат? Апсолутно, сите делови. Целиот говор беше државнички, говор кој што е надпартиски, говор кој што не поштеди никого. Тоа што колегите од ВМРО-ДПМН изреагира во делот неговиот говор беа моментите кога он се наврати неколку пати и го спомна минатиот режим. Што има направено? И тоа ги налути. Тоа само покажа дека ВМРО-ДПМН се уште не може да се откачи од тие корени, односно од тоа минато. Која што не уназади со години како држава. За 2,5 години колку што сме на власт, јавно се знае што направивме, кај бевме, а кај сме. Де факто веќе сме членка на НАТО, сме пред добивање на датум за преговори со Европската Унија и се вративме таму кај што ние местото. Апсолутно за 2,5 години не можеш време се да постигнеш да направиш. Правосудството е болната точка на нашава земја. Доколку нема прочистување, тако како што побари председателот, како што бараме и ние, ние едноставно нема да можеме да ја вратиме довербата на граѓаните во собствената држава. Мора да профункционира правната држава и еднашка за секогаш да се затвори таа тема. Ама мора да се почне од натре, од судиите, институциите кои што се надлежни да почнат со чешлење. Не идната влада што ќе дојде после 12 април, сегашната. Меѓутоа, не ли е доцна? И техничката, апсолутно не е доцна, никогаш не е доцна. Ако може, ако дозволите. Работава е што ние ги повикавме институциите и веднаш да се нафатат и да почнат со прочистување. Нека се проверат. До сега сите беа недоприливи во тоа судство и обвинителство. И да видиме кој како. Последниот скандал за кој што збореше и нашиот лидер е председателот на Судски совет, кој што со
сите сили го бранеа да не оди од тоа место. ВМРО, ДПМН, па тука помогна и ДУИ доста. Се најдени десетици правосилни пресуди во неговите фиоки, кои што он ги држал и не ги подпишувал. Зошто? Кој го нарачал? Можда некој платил. Некој мора да одговара за тоа. Значи, ова се работи кои што не смеат да се повтарат повеќе. И некој да дозволува да застаруваат дела намерно и да не одговара никој. Председател спомна денеска, 30 години држава. Немаме политичар кој што одговара. Тоа е страшно. Јанушев, слушајќи го вака за Кири, имам чувство дека не како да е во опозиција, туку како дефинитивно да го имаат прифатено тоа што им следи на 12 април, бидејќи ова е типично опозицијски говор. Не можете да видите контрадикторно, кажете да 3 години сме на власт, од друга страна да кажете дека треба ова да се направи, треба тоа да се направи, треба институциите. Вие сте институциите, вие имате моќта, вие сте мнозинство во парламентот. Зошто не ги донесете сет на закони каде што ќе се направи тоа? Зошто не предложите промени? Зошто не побарате да се постапува така како што се постапува? Зошто не имате тело за реформи на правосудството што ви го води Заев? Нема. Зошто нешто не направи? Знаете од која се оттежи од тоа? Не ја прекинав ни еднаш, бидете коректен. Вистини, затоа тука... Вие се што кажавте, значи, апсолутно нема врска со реалноста. Јас се согласувам со една работа со вас, дека граѓаните апсолутно гледаат што се случува во овие 3 години во државата. И затоа ја губите поддршката, затоа што сте неспособни, затоа што не знаете и се обидујете со опозициски говори од 3 години на власт да кажете нешто. Значи, тоа го потврдуваат сите бројки. Зборувате се, односно го позорувате говорот на председателот Пендаровски, како се однесувал на сите, рамномерно, за сите граѓани. Со тоа, всушност, со таа лага дојдовте на власт. Знаете што вика извештајот на UNDP? Што вика? Го имате видено? Што вика? Дека сме 82-ри на листата каде што се рангираат еднаквите можности, односно рамномерниот развој. Знаете што значи 82-ро место? Значи на исто ниво со Либерија, каде што имаше војни, земјата беше опустошен. Да, и тоа го направи, тоа извештај од 2018 и тоа го кажувате дека за 2 години СДСМ го направи. А кој го направи? Кој е на власт? 11 години бевме заробена држава, бе, господине. Која заробена држава? Што зборувате исто? Читавте извештај на Европската унија? Не, Закири, у недостиг на факти, у недостиг на што да одговорите на показатели реални, веднаш ретерирате и се враќате назад. Ама вие не сакате да слушате што кај бевме 11 години? Треба да ми слушате, ама, јас не прекинав ни една шија. Ама како да не ме прекинувам, кога вие сагате да кажете дека е невистина извештајот на UNDP? Дека сега да само ви кажувам за 2 години. Извештајот? Тоа е за 2018. Тоа, што е еднакво и рамо? Ама 11 години за робена држава. Да ги освободите убиците на децата од Смилковско езеро. Тоа е правна држава. А што е тоа? Извини, јас не сум друже. Друже, кај вас у партија да си собраќате? Господине Јанушев. Монструм вие го направивте како случај измонтиран, уапсивте невини луѓе. Затоа процесот се врати назад и затоа луѓето сега чекаат правда и процесот да почнат од почеток. Секоја чест. Тоа е да. Него, правда. Знаете ли колку случаи измонтирате? Ајде да се слушаме. 4 невини деца беа убиени, а вие убиците ги ослободивте. Да не го спомнуваме састо. Да не го спомнуваме убиството во играчницата во чаја на двете деца. Како не е срам? Мене да, вас да ви е срам. 11 години убивавте, 11 години монтиравте случај, 11 години со телефон да чувавте кој колку да биде осуден. Како не ви е срам? Марти Нешковски го заборавате? Сите работи го заборавам, па вие му го ослободите човекот што го уби. Вие никој не го ослободил, апсолутно. Како никој не избега на Бугарија? Вие тоа се до тоа го правиш. За да се слушаме ве мога. Вашата влада, вашата неспособна влада, Зоран Заев и сите вие околу него чувавте и убиства, нарачувавте понтирани судски процеси. И се. Со Мартин Нешковски излеговте за накрај да отидете у затвор Заев да се слика со него и да го спободите. Да ги рачиштат подобро судските инстанции и случаите за да не се зборува. Јалков и Горана Јакуловска ви ги правят кој ќе биде обвинители суди. Закири, ајде идеме. Да, абсолютно. Пошто јас сте доволно свесна. И првиот и вториот, абсолютно. Малку да спуштиме топката. Закири, дали со техничката влада ќе заврши и коалицијата со ДУИ, бидејќи такви има брифинзи во јавноста, дека токму поради овој голем број амандмани што ги има поднесено ДУИ, а можно е премиерот Заев во техничката влада да им се заблагодари на министрите од ДУИ. Колку е реална оваа опција? Значи, не знам што брифираат медиумите. Не брифираат медиумите, изборите се да. Медиумите може да се повикаат на секакви извори, секако. Ние одлуките
ќе ги донесеме во органите на партијата. Јас моите лични ставови во однос на ДУИ константно ги кажувам. И тоа јавно и гласно. Самиот председател на партијата каже дека работава е сериозно. По последните случувања во однос на 5000 амандмани кои ќе ги поднесува на изборниот закони. Затоа се уште не сме се собрале, до крајот на релава секако ќе седнеме како раководство на партијата и ќе разговараме. Предлагач на новиот кабинет ќе биде техничкиот премиер кој ќе биде назначен од страна на партијата, кој впрочем се уште не е решен кој ќе биде, и таа одлука ќе се донесе од страна на органите на партијата и ќе се видат следните чекори кои ќе бидат. Не, Нушев, има ли воопшто било каква координација помеѓу ВМРО, ДПМН и ДУЕ околу овие амандмани за изборниот законник? Не гледам зошто би имало потреба да има. Так. Добро, бидејќи такви спекулации, па затоа сакав да прашам. Па видете, спекулациите веројатно идат од едно место. Меѓутоа, недоразбирањата кои што ги имаат во невладината коалиција се нивна работа и треба они да си ги решат, сада сам и ДУИ. Нашиот став од самиот старт во однос на изборниот законник е доволно јасен и прецизен. И покри тоа што успеавме за, да кажам, 99% од работите да се договориме, сепак од кога се договоривме, по не знам кој пат ретерира и се повлекоа. Меѓутоа, тоа е својствено за СДСМ и ЗАЕВ. А и сите околу него предпоставувам да се изгуби време, да се договорат работите и на крај да кажат ПП не важи. Меѓутоа, тоа е реалноста барем до 12 април во која што ќе мораме да живееме. Имаме 30 години независна и суверена Република Македонија, ниту еднаш до сега не се случило да се носат измени на изборен законник или изборен законник каде што нема консензус помеѓу големите политички партии. Меѓутоа, уште една работа кој што исто така својствена за нив е на еден криминален, крајно насилнички начин, шерцерски начин да пробуваат некои работи да ги избуткаат во собранието. Зошто? Затоа што се свесни дека има ли шанса дека да се донесе овој законник сега пред избори, има ли шанса? Молам? Според вас има ли некакви шанси? Видете, изборниот законник, односно измени и дополнување на изборниот законник треба да се донесе во однос на препораките од ОПСЕ и ОДХР, и тоа е еден неминовен факт кој што мора да се направи. Меѓутоа и самите ОПСЕ и ОДХР како една меѓународна институција која што е надлежна, најупатена, која што ги сети, следи сите изборни процеси секаде во свет, самите тие препорачуваат да не се прави измена на изборниот модел барем година дена пред изборите. И јас не можам да ги разберам никако од СДСМ, бидејќи од една страна буквално се буда и заспива со ЕУ, а кога оние надлежни кои што доаѓаат од ЕУ им кажуваат дека нешто не треба да прават, и идат со глава во зид, буквално спротивно на секоја препорака која што или сугестија која што им ја кои што им ја даваат, веројатно ќе треба да си го преиспитаат и самото однесување во однос особено на овие работи. Добро, 5000 амандмани од ДУИ. Значи, не се ли преведени, видовме денес комисијата, реално не постои шанса ако не се повлече. Координацијата меѓу ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ. Ја немам никакво сомневање дека има координација. И на ДУИ многу подобро им иде муабетот со ВМРО, ДПМНЕ отколку со СДСМ. Сега ќе ме заслушате? Ајде да се слушаме. Тоа го потврди и Бујар Османи во едно интервју ми на панела. Кажа, со СДСМ имаме потешкоти, а со ВМРО, ДПМНЕ коалицијата ни беше принципијална. Во што им беше принципијална? Што се им беше принципијална во прашањето на државата? Им беше принципијална во монтирање на судски случаи? Им беше принципијална во договарање на суди и обвинители? Им беше принципијална во сето тоа што значи газење врз собствените граѓани? Во тоа ли им беа принципите? ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ, од кога се во координација многу добра, успешна. Ја памтите седницата кога Тала Џафери го спаси Трајко Велјановски да не оди во притвор? Мислите, случајно се случи тоа? Добро, зашто се да само тогаш не им се заблагодари на ДУИ? Значи, ние збориме јавно за тоа и рековме, работава е сериозно. Јас алармирам од почеток во однос на тоа како абсолютно не слушаат. И секој ден сите гледаат дека проблем во државата абсолютно сериозен е ДУИ. Во 2016 беше поразен дел од тогашниот режим. ВМРО, ДПМНЕ. ДУИ, сум кажал и тогаш, и ќе повторам, беше нужно зло за нас, за да излечеме државата од таквата ситуација во која што бевме. Заробена држава.
јасно и гласно беше ни кажано од Брисел и од сите од целата меѓународна заедница. И ние ја излековме. За 2,5 години државата сите како што е. Во сите сфери има напредок. Во сите една, сфери, речете, ова сме успешни. Една. Загадувањето, здравството, образованието. Да плата во ваше време. Сега е 14.500. Па видите што ја кажуваат бизнесмените, ама се правите глуви. Социјалната помош беше 3000 денари, сега е 12000 денари. Признајте дека што сте најнеуспешна влада, дека сте најнеспособни политичари кои што ги имаме на македонската сцена во изминатите 30 години. Реагирате, а вие цело време само ја зборувате. Па ја ве сослушав. И вие зборувате цело време. Апсолутно. Но ја ве сослушав. Ја ве сослушав. Е, па зборувате 10 минути. Не, точно. Си мерите. Ајде, господине Вучев, нека накусо, нека реплицира, па да продолжиме на следните теми, за да одговориме на повеќе прашања. Апсолутно една работа со која што може да се пофала. Значи, нема еден проект што го имаат направено. И бидејќи немаат аргументи, бидејќи немаат буквално со што да се пофалат, единствено што можат да зборуваат е да вратат реториката од 2014 и 15. Свесни сте, извадете им ги говорите од тој период, се исти со овие сега. Знаете зашто? Нема баш ниту еден што... проект, не, што нема... Кој кажете? Еден. Добро, клиничка болница. Што? Инсулинот зедоа го уништија за да перат пари и дукрадат колку што можат повеќе. Кој? Значи имаат инсулин... два автопати кои што им требаше 2 години. Се не не се прекинуваме. За инсулинот да имам лице и тоа како и некој ќе одговара за тоа. Значи после 12 април. Инсулин, како го носи? Зошто некој не е уапсен ако? Како бе така? Зошто некој не е уапсен? Еве, имало некој напред. Имате и тие судии обвинители се уште под ваш диктат. Значи молам, немојте со овакви вицови. Не, молам, сериозни сме. Па ви кажа пример. Значи видете, како вицеви? Ми тврди, добро што отвори темата, тврдат дека имало сомнителен инсулин. Прво, кој го утврдил дека е сомнителен? Ниеднаш овие две недели не излегува да кажат, ово е надлежен за тоа, го утврдил. Прво. Второ, нека проверат, добро, пошто јас имам проверено, дека инсулинот се произведува со рок на трајање 2 години. Ако не бил 6 месеци со истечен рок, тоа значи дека е набавен во нивно време. Трета работа, ако на вистина некој претходно од ВМРО кој бил таму, го набавил тој инсулин, зошто до сега не покрена постапка против него? Постапка не покренува судија, покренува МВР. Зошто не водат истрага? Зошто не искористите Русковска и така си имате на лагер да спроведе истрага? Ама тие теми не ви одговараат за Кири, за тоа. Ние немаме никого на лагер. Видовме, сите видовме. Да, да имаме ние никого на лагер. Вие носевте, пола пратеничка група, како се вика, Мајица со Катица Јанева, значи, не носев јас со СЈО. Ако не имавме дека се најголемите рекетари. Ако имавме, да се слушаме, ако може некого. До пола милион евра. Ако имавме ние, слушајте, никого на лагер. Слушајте се за да може да ве следат гледачите. Ако имавме ние некого на лагер, во обвинителство и во судство, пола пратеничка група од ВМРО Добрин ќе требаше затвор да завршат. Значи, добро е што ака јавно и вие бевте осомничен. Вашите... Не, јас никогаш не сум бил осомничен. Треба да проверите. Апсолутно, проверете во СЈО, имаше прес. Апсолутно, нема. Така да е прес. Значи, предистражна постапка излегува суми презиме. Сите, за тие кои да завршат тие протеин. Немам јас право на презумција на невиност. Значи, ги прекршивте сите правила, сите процедури. Уставот го прекршивте мал милион пати. Законите ги прекршувате, за ништо не постапувате. Аферата со прислушување во јавно обвинителство и во судови, ја скривте, нигде ја нема. Истрага не се отвори. Рашковски МНФ правеше набавка, хеликоптери подпишува договор, 72 милиони евра. Уште не може да се откачите од реториката на Груевски. Која е реторика на Груевски? Изборен за криминалу последниве неколку месеци. Па еве ги не се покрено. Па хеликоптери е нема време на Груевски. Значи, МНФ беше пред неполна година дена. Памти ли јавноста во ваше време некој функционер да бил гонет? Каква врска имам јас? Ама имате да дошле, да зашо било Соланскиот снег? Не Соланскиот снег, 11 години ја уништи за државата, значи, 3 години сте на власт, стопет не обе успешни. Како да ви кажам, неспособни, не знаете, не ве бива. Значи, признајте, значи, манипулирате со сите. И како? Значи, вие сте албанец и вие манипулирате со албанците. Ке има ли, Закири? Ајде да преминеме на... Зашто не направите канализација у Рачиново? Зашто не направите училиште у Вејце? Зашто не инвестиравте у гостивари у Тетово? Ништо немате направено. Ништо. Па затоа што локалната власт е 2 години и проектот е поминат и во процесе тендерската процедура.
кој ќе биде изведувачот на канализацијата во Рачиново. Абе, не е значи, абе, тоа што сега години... не прашуваш ви кажува. Добро, тоа на 12 април... за канализација да направите, толку сте неспособни. Ќе чуеме на 12 април за кого ќе се одлучат граѓаните. Ако не можете да го сакате ова да праве... За кој има ли избори на 12 април? Апсолутно ќе има. Затоа што има некој пак повторно велам информации. Пратеничка група на СДСМ. Никој не бега од избори, тие што избега од изборот на лидерската среда беа они. Ние предложивме декември да бидат изборите. И не бегаме од изборите. Беше ли ти на лидерската среда? Значи ние не бегаме од изборите. Беше ли ти на лидерската среда? Беше наше лидер. Јаве лично. Значи беше наше лидер. Јаве лично. Во декември предложи. Ами вас ве лаже. Не, не лаже. Никој не лаже. Како во декември? Затоа што ние како раководство носиме. Што вика законот? Значи ние понудивме одма да направиме избори. Законот можеше да се смени ако сакавте избори брзо и ако бевте сигурни во вас. Чекај малце. Значи да мењаме законот, имаме закон. Ако сакате избори, ајде ние не бегаме, никој не бега од избори. Вие сте на 12, па ќе платиме пензија, не сте. Идеме избори, па дајте напролет избори, па после дојде ова. Наш предлог е со дали се ако не се ратификува протоколот или не. Ако не се ратификува протоколот од страна на Шпанскиот парламент, според некои информации веднуви објавувани од пратеничка група на СДСМ дека добро е овој парламент кој што е заслужен за нели промената на името, па доближувањето до НАТО и сите овие ратификации што се прават, дека овој парламент треба да го изгласи, да го изгласи протокол, да нема одложено действие, заради тоа беа информациите дека се за одлагање на изборите. Впрочем и овде во самовистина информациите и уверувањето што доаѓаат од Шпанија дека они ќе стигнат на време со ратификацијата. Значи не се размислува, нема такво ништо. И не се размислува за одложување на изборите и ние стоиме на 12 април одиме на избори. Господин Јанушев, ако нема избори на 12 април? Не може да нема избори, мора да има избори на 12 април. Ке има ли протести, бидејќи имаше такви најави дека ако нема... Па еве, само што слушам од Зекири, веројатно знае подпредседател на партија дека нема да бегаат од избори. Добре. Толку едноставно на крајот на денот. И не гледам зашто тоа со НАТО би требало да биде било каква пречка. Бевме кај Пендаровски, имаше експерти од правен факултет, ги прашавме проблеме, не е проблем, имаме веќе воспоставена пракса и да е расслушен парламентот, воитни и неодложни работи може да се свикаат назад да го изгласат. За да бидеме сигурни дека нема да избегаат, дадовме предлог. Ако е тоа толку пречка и сте несигурни дали може или не може, пошто ваши експерти го кажат тоа, дајте сега ќе изгласаме со одложно дејство, па и да е расплушен парламентот, нема да имаме никаков апсолутно проблем. Меѓутоа тоа се користи само како алиби, пошто и сега слушаме дека побрзо ќе се нафатат за ново прекршување на законот, него да се прочитуваат законите и уставот. Никој не се нафати на прекршување на законите. Склоп, тоа вие е само додавате работи кај што некој не ги кажува. Што излегуваат и кажуваат, ајде сега да направиме ово и ово. И тој ми кажа, чекай, стој. Сакаш да кажеш со политичка волја дека ние можеме се договориме да прекршиме законот? Не иде тоа така. И тука почнаа да ма добро, па знаете, ова се сега предвремен. Па да, предвремен 2016. И законот не вика дали се предвремен или не. Се вика минимум 100 дена техничка влада. И прво е глупост. Има и статени рокови кои што може да се примерат. Е, па нема, а не сте прочитале законот, не ме спремиле доволно. Абсолютно, нема, не мора да ме спрема никој. Вика минимум 100 дена. Вие значи, бегавте од избори. Како да ви кажам, нелогично. Значи, вие баравте избори, да молев по Бога да ги нема. Е, па вие, сега, ние баравте од лани и пошто сега веќе немавте каде. И моравте да додите. Везатекнавме со предлогот ние од наша страна да идеме на предпремени избори. Значи, вие баравте избори, па излезе вашиот лидер, после дај напролет да не видат сега. Ајде сега околу. Значи, предлогот за предвремени избори беше наш. Три пати лажевте за ЕУ датумот. Значи, се сликавте по авиони. Ја слушнавте цела Европска унија дека лани. Направи историска грешка за тоа што не ни даде датум. И сега сакам да кажам дека владата е виновна за тоа. Па вие исто така значи, слушаме дека се едини вие се израдувавте. Никој друг од државата не се израдува што не дојме дату. Да не дозволиме во депресија да отиде државата. Значи какви ви се овие лаги и манипулации? Не се лаги, тоа е вистина, јавноста знае. Овој предлог на сте, веројатно не пратите ништо и не ве спрема до ово партија. Мене нема што да ме спремаат. Дали ја пратам или не пратам, апсолутно гледам. Ако вас ве спремаат, имате потреба да ве спрема некој, во ред. Министерството за правда, од Министерството за правда се најавуваат измени на законот за јавното обвинителство. Има ли тоа шанси сега во овој период да се донесе? Треба ли тој консензус со опозицијата? Секако, тој закон мора да се донесе со консензус. И знам дека се работи на законот и која ќе сигурно ќе се дискутира со работните групи на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, секој помага и меѓународната заедница во тој дел и да дојдеме до решение кое што е
прифатлива за сите. Тук имам прашање за господин Јанушев. Сега во овој предлог, предходно нели имаше едно решение да има и обвинителство за гонење на висока корупција со предлог на обвинителот од страна на опозицијата. Сега тоа го нема во ова решение. Прифатливо е за вас? Да бидам искрен, не сум го погледнал во детали оно што е последно во што го дискутираме, бидејќи се уште нема и ништо од тоа да седнат работните групи и да продолжат со работа на ова, бидејќи се она што се договараше во минатото беше како и секогаш, како и ова со изборниот законник, ќе седнеме, ќе се договориме, ќе прифатат, ќе кажат дека е тоа тоа, на крај ќе дојдат следниот ден или по неколку дена по една недела на преговори, ќе кажат дека истото не важи, дека мораат да ретерираат со крајно еден несериозен пристап кон истото. Видете, нашиот став во однос на тоа е познат и принципијален. Чи ние бараме топла вода там, ние бараме да се применуваат европските и светските пракси. Европската конвенција за заштита на човековите права, се што е поврзано со тоа, меѓународниот суд и слично. Значи, ништо посебно, ништо понад. Они беа тие кои што не прифаќаат да биде по предлог на опозиција јавниот обвинител. И они бега од тоа, не ние, ние им го предлагавме. Рекоа не може. На крај пуни, оки, еве нека биде со одложно дејство, односно по една година стапива во сила, кој ќе идете, вие опозиција, вие предложите. И тоа не го сакаа. Значи, тоа беше една ситуација во која што они пред јавноста сакаа да го донесат законот, а уствари у пракса бега односење на законот. Бидејќи ако ние седиме и преговараме и се договориме дека ова сме го договориле и дека тоа е тоа, не може вие цело време се враќате и да кажувате дека не важи и дека ретерирате. Значи тоа е класично бегање од проблематиката. Меѓутоа, тоа е начинот на кој што функционира СДСМ за жал. Добро. Да се вклучам во овој дел од тоа. Самиот пристап нивен, кога почна разговорите за носење на нов закон, е крајно несериозен. Главен нивен преговарач е човек кој што осомничен од специјалното јавно обвинителство. Антони Милошовски. Добро, ама и замислете, осомничен, значи што беше целта? Целта беше да не се донесе закон. Целта беше да се одолговлекува колку што може. Целта нивна беше главна е да остарат предметите. Односно да не се гонат луѓето. Не беше односно, проблемот затоа што бара сите истраги кои што ги направи поголемиот дел СЈО да престанат да ваша. Не е точно, значи, точно сме тоа, бара. Тоа е лажете. Не е да лажете. Не е точно. Апсолутно е точно. Не е точно. Иначе ќе се договориме и ќе го донесовме. Ајде кажете го дека е така. Лажете. Тоа го каже и министерката Рената Десовска, која што е дел од преговарачкиот тим. Значи, јас ви кажам дека апсолутно нема врска. Да се слушаме, ве молам. Еден по еден, на вистина. Значи, јас сум гледал Михаловска темност. Лаже. Јас дозволувам да ве слушам, вие не дозволувате. Ама лажете. Јас кажам со факти, со аргументи, зборам. Ве лажете. Јавноста нека цени дали ваши да се факти се лаги или не се. Зошто не прифативте Зекири обвинител од редовите на опозицијата? Затоа што јас постави пратеничко прашање до премиерот. Затоа што нифа ако ги прашаш, кој да биде... Лош полицајец, добар полицајец. Кој да биде, ако дозволиме опозицијата, они Груевски би го предложили. Јавнуто. Панчевски сака. Не можат, не е тука. Па лидерот Нивен Панчевски го спомна. Замислете. Значи апсолутно сериозен, несериозен. Не разбирате. Они го кажуваат. Сака за медицини, за меѓутоа тоа е тоа.